Трихинелоза пронајдена е кај дивите свињи во повеќе региони. Агенцијата за храна апелира за внимателност и дава препораки како болеста од животните да не се пренесе и на луѓето. Човекот се инфестира со конзумација на сирово или недоволно термички обработено месо или месни производи од животни. Апелираме до одгледувачите на свињи во домаќинствата да спречат изложеност на домашните свињи со глодари и дивеч. Нус производите помиите не треба да се чуваат на одгледувалиштето и не смее да се даваат како храна на животните. Храната за исхрана на животните мора да се чува на начин со кој се спречува пристап на глодари и дивеч, а угинатите животни треба веднаш нештетно да се отстранат од одгледувалиштето. При подготовка на месото, производите од месо треба да се третираат најмалку една минута на температура од 60 степени Целзиусови.